Добро вечер. Четврток 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Ефто, почитувани гледачи, а вие сте на вистинското место. Зошто? Бидејќи во наредните 40 на минути вие и јас имаме право да знаеме вистината. Турбулентни 24 часа. Моравме да го менуваме распоредот на емисијата во Центар. Интервјуто кој требаше вечерва да го емитуваме со Велија Абрамовиќ, кој емитуваме во наредниот период. Падна бугарската влада. Всушност во изминатите 2 или 3 дена се случија две работи кои според мене ќе имат битно влијание на политичките разврски не во регионот, туку првенствено во Република Македонија. Распишени се избори, дополнителни избори за Советот на општина Тетово. Гледате, тоа ви го најавив некаде пред 2 или 3 недели. Сега дујот кога ќе ја пуштите Ута Арифин из вода, кога ја извалка, ја испрпелка тамо во некое брашно на заборавот, па не може да стане ни амбасадор во Вашингтон, ни во Турција, ни во НАТО, никаде, и изгуби на градоначалнички избори. Сега дуј ќе сака со целата тешка артилерија и евентуално решено прашање со Бугарија и почеток на разговори, преговори на Македонија со Европската унија да се прошета на избори, на локални избори во Тетово. И второто е падот на бугарската влада. Пред 3 месеци ви кажав, уште кога беше апсењето или претварањето за случајот банки или банки на Бојко Борисов, дека единствено Бојко Борисов може во клучни или критични моменти да му фрли гума за спасување на Кирил Петков. Гледате ли што е длабока држава? Што не му извади од афера на Кирил Петков? Швалерка, па полив, по скали се качуват, па тајни романтични вечери во Солун. Уште да му извада дали се бања со топла или со скапа струја. Тоа е длабока држава. Кога ќе ви речат бугарите дека во Македонија има длабока држава, само да се насмеете. Таа длабока држава, тоа е руска длабока држава која е формирана тамо, која не зависи од политичките структури во Софија, која е во состојба да елиминира, да убива, да екзекутира бугарски премиери, видни бугарски личности, бизнисмени и така натаму. Тешко вие може да направите било што во Бугарија без клемнување со главата од Москва или од Кремљ. Тоа е таа структура која постои после падот на железната завеса. Тоа што треба да си го поставиме како прашање зошто бугарите во континуитет 2, 3 или 4 пати во својата историја се на погрешна историска страна. Тоа е така бидејќи германците се на погрешна историска страна. Кралската лоза во Бугарија е германска лоза. И кога говориме за Германија, Бојко Борисов беше чедо или беше дете на Ангела Меркел, тогаш нели треба да си го поставиме прашањето, па кој го избра Адолф Хитлер да биде канцелар на Германија? Сигурно јас не. Сигурно не вие, сигурно не снимателот, сигурно не моите или вашите родители. Германците на избори го донесоа. Германците на избори го гласаа. Германците беа мирни кога тој ги носеше во Втората светска војна. И истото тоа се случува и во Бугарија. И Бугарија секогаш, поради тие кралски династии или тие кралски лози, застанува на погрешна историска страна. Бојко Борисов всушност беше производ на бугарските тајни служби, на бугарската длабока држава, сега е искористен и пуштен из вода. Сега со овој предлог дека ќе гласа за францускиот предлог, всушност сака да си купи гума за спасување, да се спаси себе си, да го спаси Кирил Петлов, да ја спаси својата позиција, бидејќи знаете дека Бојко Борисов има знак на еднаквост помеѓу останување во политика, останување на чело на ГЕРБ или ГЕРБ да биде клучна партија во владената коалиција и неговото останување во живот. Неостанување на чело на политика значи безбедносен, животен ризик за Бојко Борисов. Бојко Борисов беше на некој начин мутант кој требаше да спои два крака на бугарската понова историја. Да го спои царот Саксобурготски или династијата Саксобурготски, каде што беше не само обезбедување, туку беше генерален секретар на МВР и да го обезбеди или да обезбеди династијата на Тодор Живков, да ги спои комунизмот и царизмот во Бугарија. И не искористи таа роља, или ја злоупотреби таа роља за одредени пари, криминали и така натаму и така натаму. И сега дете од Катран во Бугарија. Да, навистина им даде гол со пета и на Кирил Петков и на Румен Радев, им покажа како се води политика, меѓутоа ѓубрето и прелјаштината која е собрана околу ликот и делото на Бојко Борисов е драматична во овој момент и тоа всушност ќе определи политичката разврска во Бугарија. И гледате, почитувани гледачи, оние нестреки од партијата на Красимир Каракачанов ВМРО БНД сега протестират пред куќата на Бојко Борисов во елитната бугарска, односно софиска резиденцијална област Банки. Му протестира и му прави инциденти на Љупчо Ѓоргиевски на трибината која имаше во Софија. И кога ќе помислам,
или кога ќе сум длабоко уверен дека ние бугарите сме два различни народи, тогаш ги гледам овие нестрикни рублја патриоти во ВМРО ДПМН и овие нестрикни рублја патриоти ке Красимир Каракачанов и таа моја цврста определба дека сме два различни народи во еден момент почнува да се колеба. Почнува да се колеба бидејќи гледате имаме две структури кои се како сијамски близнаци, кои функционираат како Мирко и Славко. Гледате, тие две структури ви направија спин изминатите 7 дена. И спинот го направија рублја патриотите на Завиша филм или на Застава филм. Ви презентираа таен документ или француски предлог, но нема на македонски, не на француски, туку на бугарски, што ќе рече дека цело време од Софија преку Застава филм, ВМРО ДПМН, Ацо, Кисинџер и Христијан Мицковски би биле пласирани полуинформации, невистини, спинови да биде торпедирана македонската позиција во преговорите со Бугарија. Затоа и бугарскиот предлог, или затоа е предлогот на бугарски јазик, затоа не е на француски, не е на македонски јазик. Бидејќи не можеле да им го даат на француски и на македонски јазик. Го добиле од Софија, како што ги добијат информациите изминатите 2 или 3 години. Предходно мисле дека тоа го прават преку Јордан Орце Камчев, сега сум се повеќе сигурен дека има директна комуникација со Красимир Каракачанов. И мислам дека преку Красимир Каракачанов ги има добиено снимките за она несреќа од Крушево, кој сега почна да го фали Христијан Мицковски како голема лидерска величина. Го снимиле како бара пари во Софија или бара пари некаде во Бугарија, за да ги обедини бугарите во Македонија, не го исполнил ветувањето и снимката е дадена кај Христијан Мицковски или кај Ацо Николовски. И вториот спин ви го прави БГНС. И понатаму Македонската државна агенција да ја охрабрувате да прави комуникација, да ја купува франшизата или да размислува да ја купи франшизата од БГНС, и преку таа државна агенција БГНС да може да биде линкуван со македонската влада, да знае во реал тајм или во реално време што заседава и што одлучува македонската влада. Не знам како имате такво ниско ниво на безбедносна култура. Дури се чудам како е можно да имате така ниско ниво на безбедносна култура. Па тој Јаничар Лјупчо Нешков, значи нема ништо полошо во животот вие да бидете несреќен и фрустриран Јаничар. Како велат, јаничарите сакаат да бидат најголеми турци. Така овие нестрикни македонски јаничари сакаат да бидат најголеми бугари. Па измислуваат приказни дека нивните татковци и родители биле санкционирани и малтретирани поради бугарското прашање или бугарскиот вопрос во Република Македонија. Не, и тогаш и сега биле рублја патриоти. Затоа завршиле во Тузла, затоа завршиле во Голи Оток, бидејќи биле рублја патриоти. Така функционирала Москва и пред 10, 20, 50 или 100 години. Така функционира и денес. Така функционира преку Грција, така функционира преку Бугарија. Бугарија има задача да ја донеси Русија, Москва, не на топлите мориња, туку до Цариград, до Босфорот и Дарданелите. Затоа Бугарија ги губи првата и втората Балканска војна, бидејќи не ја вложува целата своја енергија да освои територија на Македонија, туку кога почна да освоја територија на Македонија добија депеша од Москва дека мора да оди на Царинград, односно на Истанбул, и Грција и Србија делат Македонија. 51% станува кај Грција, 38% од Пардарска Македонија станува српски раце. Втората држава преку која функционира Русија е Грција. Па тамо 48-49 година имаше граѓанска војна. Граѓанска војна помеѓу комунистите и монархофашистите. Комунистите гледат кон Москва, монархофашистите или кралската династија гледа кон Лондон или гледа кон Вашингтон. Затоа Грција поделено општество. Преку тие две држави ви се ставени бугарско и грчко вето, кој треба да го успори влезот на Македонија во НАТО и во ЕУ. Бидејќи тоа источното прашање, како што вели Љубиша Ристич. И што ви останува таква една ситуација? Вие да се крстите во Србија. Бидејќи само Србија може да ве спаси од клетите албанци, клетите бугари и лошите грци. И затоа на постови, кај што Александар Вучич, кој ги објавувам кај мене на фан-пејджот, кај што Александар Вучич во Свети Наум сликан на својот Инстаграм профил пишува дека тоа е местото каде што е создадена кирилицата, има 808 коментари и преку 11.000 лајкови. Сега да има референдум, ќе го изберете Александар Вучич за председател на Република Македонија. Сега да има референдум, ќе одлучите да останеме со Србија во некоја заедничка држава. После 30 години правење на независна Македонија е поразувачки впечатокот дека тие 30 години не ги имате изеденост како улците. Зошто ги одбра партијата на турците во Бугарија и партијата на Бојко Борисов да бидат конструктивни, да бидат кооперативни и да го прифатат францускиот предлог, бидејќи се константа последните 15 или последните 30 години. Бидејќи БСП
партијата на поранишните комунисти, која е врзана со Румен Радев, им е нестабилна и е партија во надолен трен во опаѓање, а партијата на Бојко Борисов е стандардно втора. И кога не е на власт, таа е или најсилна партија, или втора по сила партија. Сега има проблем, бидејќи има мал коалицијски потенцијал. За да може да го зголеми својот коалицијски потенцијал, ќе мора да биде дел на владената коалиција или да има владен договор, каде што Бојко Борисов би се повлекол од лидерската функција на чело на ГЕРБ, но некој да му гарантира дека нема да биде санкциониран, нема да заврши во затвор. Или нема да заврши 2 метра под земја. И партијата на турците, која 30 години битисува на бугарската политичка сцена, која е формирана од бугарската длабока држава. Видите, бугарската длабока држава и македонската длабока држава, тоа не се две исти работи. Бугарската длабока држава е сериозна длабока држава. Мултигруп. И сите мултигрупки кои биле тамо формирани, биле формирани од бугарската длабока држава. Сум имал можност 2 пати да снимам во мултигруп. Една со Илија Павлов, една со вториот човек на Илија Павлов. Волканов и Дејнов. Ми беа договорени сите интервјуа, вклучително и со Ахмед Доган, тогашниот и сегашен лидер на партијата на турците. И требаше да бидат снимени наредниот ден. И одеднаш како беа договорени, така по команда беа откажани тие интервјуа. Што ќе рече дека преку мултигруп, освен Иван Костов, беше контролирана целата бугарска политичка сцена. Ги договорија и ги откажа. Веројатно се јавија во Скопје или се јавија некоја друга адреса и им беше дадено не зелено, туку црвено светло да бидат откажани тие интервјуа. Истото ми се случи и со Кирчо Киров, кој беше голем шеф на бугарското разузнавање. 1 година го договарахме интервјуто. Тој се јави во јануари, или некаде крајот на јануари, и договоривме снимање на интервју во февруари или во март во Софија. Значи на негово барање, после 1 година преговори и договори. Во моментот кога стапна во Софија го снема Кирчо Киров. Исчезна Кирчо Киров. Од кога успев да го добиам преку телефонот на Красимир Каракачанов, само спушти линијата и рече не сакам повеќе да се слушнеме. Така функционира бугарската длабока држава. И тоа сосема различно од длабоката држава во Република Македонија. Со Бојко Борисов го имам снимено првото интервју 2005 година. Тогаш е генерален секретар на МВР. Бидејќи сакав да снимам каде е убиен Андреј Луканов, бугарскиот премиер, кој се сметаше архитект на тоа бугарско мултигруп чудо кое е формирано после распадот на Тодор Живкова Бугарија или падот на комунизмот во Бугарија, бидејќи не можеше да најде возач кој ќе ме однеси тамо, со неговиот джип отидовме на местото или пред куќата на Андреј Луканов. Тогаш носеше некоја белегзија. Кога го прашав што му значи или зашто му користи таа белегзија, рече дека во секој момент можат одгоре да знаат каде се наоѓа. Само 2 политичари имат покажано таков респект. Тоа е Бојко Борисов и тоа е Мило Џукановиќ. Мило Џукановиќ кој инсистираше да останам во Подгорица, бидејќи имавме 50 минути интервју, му се допадна интервјуто, сакаше да доснеме уште 1 или 1,5 сат интервју, среди да преспиеме во хотел во Подгорица, најде снимател од Ал Џазира и ние го доснимавме другиот ден тоа интервју. И тоа се политичари кои трајаат 10, 15 или 20 години. Едниот успева да остане председател и на некој начин сега влегува во процес преку Дритана Базовиќ да може да ги исчисти тие флеки криминални околу неговото милје или неговото име. На Бојко Борисов тоа моди малку потешко. Мето гледате, тој сега ќе биде конструктивен, ќе биде конструктивен до коска за да може да се спаси. Почнав да ви објаснувам за шта си. Гледате, кога се распаѓа Берлинскиот зид, кога се распаѓа Источна Германија, тие луѓе од Штази не потонаа во земја, не исчезна, не ги убија, ти остана тука на сцената, се претопија во БНД. Тоа е таа структура која продолжи да ја користи Владимир Путин, кој беше агент на КГБ во Дрезден, кој имаше комуникација со работка не само со БНД, туку и со структурите на Штази. Ангела Меркел, претходниот канцелар Шредер, Хородовски и така натаму. Сите овие работи кои се случуваат во односите помеѓу Германија и Русија, тие влечат корени од расформирањето на Штази и претопувањето на Штази во БНД. Тоа е таа германска-руска линија. Таа германска-руска линија вие најмногу ја гледате кога станува збор за Бугарија. Таа германска-руска линија нас не го свари гравот во процесот на преговори помеѓу Скопје и помеѓу Софија. Ајде да се вратиме на домашната политичка сцена. Имаме интерпелација за Тала Џафери. Интерпелација за Тала Џафери, тоа што ја објаснав некаде пред 10 дена, е направена бидејќи
Паѓањето на владата на ВМРО-ДПМНЕ со таа булдужер акција, влегување во парламентот, крстомуковски, тепање, претепување, луѓе кои лежат поради 27 април, беше направено поради изборот на Талат Џафери. И падот на ова влада која доаѓа на власт со изборот на Талат Џафери на 27 април 2017 година треба да биде со интерпелацијата на Талат Џафери. Тоа е символиката која ВМРО-ДПМНЕ сака да ви прати, која сака да ви презентира. ВМРО-ДПМНЕ во неделата направи митинг. Митинг кој имаше 14,5 до 15.000 луѓе. Дипломатски представништва, разузнавачки структури, полициски структури, сите се едногласни дека немало повеќе од 14.600. Но и имало и 50, имало и 5.000. Битен е моментумот и битна е пораката која се праќа. Зошто ВМРО-ДПМНЕ прави митинг токму сега на 4 дена пред овој настан кој се случува во Брисел, кај што треба да се одлучи ќе биде тргнато или нема да биде тргнато бугарското вето. Македонија ќе ги почне или нема да ги почне своите преговори со Европската унија. Се прави поради три причини. Треба да се искористи моментумот за да се испазара за три работи. Прво, тоа имотот на ВМРО-ДПМНЕ. Случајот Талир има првостепена пресуда дека треба да биде одземен, конфискуван имотот на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е многу пари. Можете ли да предпоставите колку чини таа бела палата или бела зграда во центарот на Скопје? Што ќе направи Христан Мицкоски ако своето да или климнување со главата за почеток на преговори на Македонија со Брисел го наплати со одмрзнување на имотот на ВМРО-ДПМНЕ? Прво ќе направи пиар работа или ќе направи спин, ќе го продаде тој имот и ќе пласира пораката дека тие не се партија на елитистите, како што биле во времето на Никола Груевски, туку се партија на народот или партија блиска до народот и како партија блиска до народот нема што да барат во таа раскошна бела палата, туку ќе продаат таа бела палата. И ако таа бела палата чини 20-30 милиони евра, веројатно ќе биде продадена за 5 милиони евра помалку и тие 5 милиони евра помалку ќе се поделат како карамфили помеѓу структурите кои ќе учествуваат во продажбата на таа бела палата. Вториот случај кој што допира до Христијан Мицкоски се Делчевските ниви. Најблиските соработници на Христијан Мицкоски се фатени со раците во медот со Делчевските ниви. Таму е направен огромен криминал. Вилма Русковска не сакаше да го процесуира. Гледате, Вилма Русковска сега е во некоја неприродна коалиција или кохабитација со ВМРО-ДПМНЕ. Истекоа мандатот за неколку месеци. И јасно е дека СДСМ нема да застани за незин поновен избор и единствената карта на која игра ВМРО-ДПМНЕ. Затоа во наредните неколку месеци, освен Мухамед Зекири и такви случаи, може да се очекува уште некој битен случај или голем капиталец од врвот на СДСМ кој ќе биде процесуиран од страна на Вилма Русковска. Може да биде Оливер Спасовски, бидејќи на таа структура на Вилма Русковска која е во СДСМ, како Миле Зечевич, како поранешниот градоначалник на Скопје Петре Шелегов, како на министерката за одбрана, како на Лазе Велковски, не им одговара Оливер Спасовски. Ќе биде направено се да се влиза во една таква политичка разврска. И третата работа треба да се репризира 2018 година. На црна листа на американците ставени Сашо Мјалков и Никола Груевски. Ке направат се да излезат од таа црна листа. Бидејќи знаете, кога сте на црна листа на американците, не е баш пријатно да имате судски процеси и не е баш пријатно да сте во политички екзил во Будимпешта кај Виктор Орбан, бидејќи Виктор Орбан може да покаже мускули во однос на Брисел или во однос на Европската унија, но не може да покаже мускули во однос на Вашингтон или во однос на Соединетите американски држави. Никола Груевски ќе направи се да ја репризира 2018 година, да може да се испазери, бидејќи тој гледа дека вака како што се сега поставени работите, тој до крајот на својот живот како Ванчо Михайлов нема да се врати во Република Македонија. А Сашо Мјалков е свесен дека во наредни 15 години, тоа се судските процеси, тој нема да излези од тамо кај што ги праќат на топол оброк 3 пати на ден. Затоа ќе користат ВМРО-ДПМНЕ како оној реденик што го ставаат бомбашите самоубици околу себе и влегуваат во населени места во Ерусалим, Тел-Авив или на некои други дестинации во светот, убиваат 10, 15, 50, 100.000 луѓе, што се 15 или 100.000 луѓе убиени, за да може да се спасат фигуративно, метафорички кажам, да се спасат Сашо Мјалков и Никола Груевски. Затоа е држат партијата во заложништво. Затоа се случува тоа е ферментација во врвот на ВМРО-ДПМНЕ, кај што постојат најмалку 2 или 3 структури. Првата структура е Васко Нумовски.
Втората структура која е пуштена низ вода е Тимчо Муцунски, во недела ќе ги објаснувам трите структури. Третата структура е Христан Мицковски. Гледате како Христан Мицковски полека се ослободува од дел на структурите кои му беа лојални изминатите 5 години. Например, Панче Тошковски, кој е председател на статутарната комисија. Го немате во првиот ред до Христан Мицковски на митингот кој беше сега во неделата. Тој е човекот или линијата на Милеја Некиевски, генералниот секретар Игор Јанушев и Панчо Тошковски полека се пуштат низ вода. Тој е структурата на Милеја Некиевски, која заедно со Сашо Мелков го носат Христан Мицковски на власт во врвот на ВМРО ДПМН. Вторите Тони Менкиновски, председател на правната комисија, човекот кој се сметаше дека ќе биде иден министер за правда. Меѓутоа таму во првиот ред ја гледате Аделина Тахири, сопругата на Серјожа Марков, кум или кумаши на Сашо Мелков, човек кој беше сива еминенција во време на владењето на ВМРО ДПМН, беше пуштен низ вода, сега се враќа на голема сцена. Треба да ги одржава релациите на Христијан Мицковски со дел на таа шантриева олигархија или длабока држава во Република Македонија. И тоа се трите процеси кои таму се случуваат. И сега ќе ги искористат сите пиони или потемкинови села кои ги имат инсталирано на македонската политичка сцена. Јавна тајна е дека Горан Милевски со помош на Груевски, со помош на Мелков, победува во внатрепартијските избори во ЛДП. Сега мора да врати како што Солза Грчева мораше да врати. Како што сите кои правеа пактови со ѓаволот мора сега да вратат. Ке враќа и Павле Трајанов, ке враќа и партијата на Дом. И треба да ги оставите, не треба да ги молите. Знаете колку е тешко вие да крените рака кога треба да одлучите дека не сакате почеток на преговори со Европската унија. Без разлика дали длабоката држава Мјалков, Груевски ви имат на список, дали ве контролира, дали ве оценуваат. Многу е тешка раката која треба да ја крените и да не дадете зелено светло за почеток на преговори на Македонија со Европската унија. И треба да ги оставите. Една за секојаш да им покажете дека такви ситни пазарења со националните интереси не се дозволени во Република Македонија. Не треба да ги молите, треба да ги пуштите низ вода. Пајде да видам дали албанската опозиција ќе гласа против влада која ќе добие зелено светло за почеток на преговори со Европската унија. Ќе ги читат овие спинови на Завиша филми на Баганес, кои не се точни, кои треба да ви направат хистерија дека тој е штетен договор, а никој од нас го нема прочитано тој договор. Може да е најштетен договор, но прво дајте да го прочитаме. Не сум го прочитал. Не знам што е тој договор. Сакам да го видам, сакам да го прочитам. Не сакам да ги слушам спиновите кои ми ги сервира Баганес и Застава филм групацијата. 30 години ви ја праќаме на иста порака. Гледајте, слушајте сами и сами носите заклучоци. Немојте да верувате во лаги кои ви ги сервират одредени рублја патриоти структури во Република Македонија. Ете, почнува гледачи, ние мораме да внимаваме на една работа која е исклучително битна. Во е процес со Бугарија и со Грција. Можеме да правиме отстапки за една, за втора, за трета работа. Бидејќи сите преговори се всушност компромис. А компромис треба да биде подеднако добар или лош за двете страни. И тоа навистина се случи. Од тој компромис или договор со Грција, грците отстапија својата стартна позиција дека во името на државата не треба да е содржан зборот Македонија, а ние се откажавме од некој античко минато. Има една средба на Киро Глигоров и Сулеман Демирел некаде почетокот на 90-тите години, кога Глигоров е во официјална посета или во работна посета на Турција. Тоа е периодот кога Македонија се отргнува или излегува од чинелот на поранешна СФР Југославија. Не можев да ја проверам таа средба или содржината на таа средба во разговори со Сулеман Демирел, меѓутоа можев да ја проверам во разговори со Киро Глигоров. Демирел му вели на Глигоров дека вие како млада држава мора да имате митови. Не може да биде формирана нација, држава, да биде формиран народ, да биде формиран наратив, ако тоа не е подпрен, не е втемелен одредени митови. Кои митови ќе ги имаме ние? Со она фолклор политика на Никола Груевски, ние го профанисавме митот на Александар Македонски. На крај моравме да се откажеме од митот на Александар Македонски. Со она што го прави македонската радио и телевизија во мандатот на Маријан Цветковски. Пред наши очи се правеше мучук историја. Се правеше мучук историја бидејќи беше правена кајгана од мучук, од расипани јајца. И пред наши очи се правеше обид за рехабилитација на Ванчо Михајлов и на Тодор Александров. Јас не сакам таква историја. Јас не сакам да учам, да слушам таква историја. Јас не сакам да верувам во таква историја. И вие што правите ги оставате тие луѓе на чело на македонската радио телевизија? Луѓето кои се фронтмени на процесот на куриризација во Македонија. Процесот на мучук историја или фронтмени на процесот на мучук историја во Република Македонија влакно не е фали 5 или 6 години од власта на СДСМ. Па треба да одговарате за тоа.
Треба да одговарате за тој злостор што го правите кон македонскиот народ, бидејќи сте некапацитетни да расчите со куриризацијата и со груевизацијата во Република Македонија. Кога ќе барате мандат 2024 година, ако издржите до 2024 година. Одеднаш гледате сега и застава филм групацијата, и ова БГНС Рублја патриоти групацијата, вела дека ние треба да се откажеме од цар Самуил. Ако се откажеме од Кирил и Методи, ако се откажеме од Александар Македонски, ако се откажеме од цар Самуил, од браќата Миладиновци, Гоце Делчев, Крсте Петков, Мисирков, врз база на кои митови ќе градиме современата македонска држава? На Никола Груевски, на Дарко Панчев, на Стео Пендаровски, на Горан Пандев, на кој? На Али Ахмети, на кои митови ќе градиме современата македонска држава? Нема држава која не се гради на митови. Нема држава која не се гради врз база на одредени холивудски наративи, која се прават филмови, серијали околу тие митови. Така се градат генерации. Инвестирате во спорт, за да може да го кревате, да го јакнете националниот дух на една држава. Инвестирате во уметност, за да може да правите митови на кои ќе се темели ќе функционира таа држава. И во овие преговори со Грција и со Бугарија ние можеме да изгубиме се, не смееме да ги изгубиме митовите врз база на кои ќе ја градиме македонската држава. Не секогаш тие митови се вистинити. Не се вистинити ни во Србија, гледате тоа што се снима во Србија. И за Караѓорđe Петровиќ, и за Обреновиќ, и за династиите тамо што се. Сите се тие филмување за шекерени филмски приказни, бидејќи треба да биде пласирана приказна која ќе го гради митот во јавноста, во граѓанството. Исто такви не се точни митовите кои ги прават во Бугарија. Ние лутаме. Одеднаш го земе или Александар Македонски, па излага Пасха Кузман, вели Василий II, българоубиецот е македонецот, а цар Самуил не е македонецот. И пред таков еден смут во главата на македонскиот народ, што македонскиот народ, кој така има карактеристики да не чита, тоа го голта. И врз база на така голтнатите спинови или лаги, почнува да продуцира одредена реалност, која е всушност фата моргана, во која сака да верува. Митовите не ги давајте. Мора да останат барем неколку митови врз база на кои ќе градиме македонска држава. Врз база на кои ќе ги залечиме раните кои се направени или не се направени со рамковниот договор, со преспанскиот договор, со договорот со Бугарија. Бидејќи тие договори ќе ни предизвикаат рани, ќе ни предизвикаат фрустрации со кои ќе треба да научиме да живееме, да ги совладаме и да направиме рационален избор. Колку ќе дадеме од историјата или со што сме подготвени да можеме да разговараме со историјата или од делот на историјата и што ќе добиеме со иднината, бидејќи овие преговори со Грција и со Бугарија всушност се конфликт помеѓу иднината и минатото. Поради некапацитетноста на владата на СДСМ, нас ни се наметна впечаток дека ние сме дале све од минатото, а не сме добиле ништо од иднината, што не е така. Колку сме дали од минатото, сме добили од иднината. Бидејќи ние сме биле заробена држава кога 2017 година падна од власт Никола Груевски. Тоа не беше пред 200 години, тоа беше пред 5 години. Давајќи делови од минатото, делови кои да бидем искрени и сме ги украле некои делови од тоа минато, сме ги фалсификувале, бидејќи сме ги правиле со тие мучуки јајца на македонската радио и телевизија и со пропагандата на Никола Груевски, ние сме добиле дел на иднината. И тоа е траљаво, тоа е болно, тоа е никакво. Тоа во одредени ситуации е мизерно. Меѓутоа нема држава која не помила ни скал и низ мизерија за да стане нормална и функционална држава. Тоа е суштината. Се сеќавате на претседателските избори во Бугарија минатата есен. Емануел Макрон инвестираше во победата на Румен Радев. Застана зад кампањата на Румен Радев. Векот на кампањата на претседателските избори во Бугарија минатата година, Румен Радев беше поканет во Париз. И му беше дозволено како поранешен офицер на бугарската армија да лета во француските миражи, сметајки дека кога ќе дојде време, Румен Радев ќе знае да го отплати долгот или ратата за кредитот кој му беше даден за да победи на претседателските избори. И тука и Макрон, и Брисел, и Берлин направат погрешната политичка проценка. Ми се чини дека прави и американците прават таа погрешна политичка проценка. Румен Радев е форматиран како офицер на бугарската армија во комунистичко време, кога Бугарија беше 16-та или 17-та Советска република. Тој може од прагматични причини да се менува. Меѓутоа тој е форматиран и ќе замени од овој свет како Рублја патриот и никако поинаку. Може да биде притиснат и под притисок да донесе одредени други одлуки,
Меѓутоа длабоко во себе тој се противи на решавање на македонско-бугарското прашање. Бојко Борисов е многу попрагматичен. Ето, имаше одредени фолклорни инциденти, кога заедно со Божидар Димитров го бараа гробот на цар Самуил по Пиринска Македонија. Праве одредени гешефти и така натаму и така натаму, меѓутоа длабоко себе тој сакаше да го реши македонското прашање. Влезе во националистички води, бидејќи тоа беше единствена карта на која можеше да се спаси пред минатата година или пред 2 години кога почна големите протести на софиските улици. Само така Бојко Борисов можеше да се спаси и тој изигра на картата национализам во Бугарија. Гледате, таа карта национализам всушност е карта која ве води во еден правец. Имате билет во еден правец. Со таква политика вие немате враќање назад. Бојко Борисов сега е дете од Катран, со кој никој не сака да коалицира, а Никола Груевски сега пратен во Будимпешта 3 пати на ден да јади гулаш. Така завршуваат сите играчи кои купуваат националистичка карта да се спаса својата политичка кариера. Меѓутоа тоа што ние го направивме или тоа што бугарите го направија, ќе се изучува во учебници. Бојко Борисов и неговата власт го пушта низ вода Зоран Заев со водење таква националистичка политика, не гледајќи дека преку Зоран Заев најбрзо и најлесно ќе беше решен македонско-бугарскиот спор. Димитар Ковачевски таче сега го пушти Кирил Петков низ вода, не гледајќи дека преку Кирил Петков најлесно ќе беше решен македонско-бугарскиот спор. Имавме можност во овие 2 години да видиме како елитите во Скопје и во Софија прават погрешни политички проценки. И тоа е лекција која треба да ја научат и во Брисел, и во Париз, и во Берлин, и најмногу во Вашингтон. Потрошени им се елитите. Секоја наредна елита или политичка гарнитура која носат начело на Бугарија, начело на Македонија, начело на ВМРО, начело на СДСМ е полоша од политичката елита која ја пуштат низ вода бидејќи е потрошена или не ги исполнила нивните очекувања. И тоа е една осека, некапацитетност да се дојде на власт, да се заземат главните политички лостови, да се владее со една држава, со една партија или со опозицијата во Република Македонија и да се нема чувство на историскиот контекст и на историскиот моментум. Пона партија ЛДП, тоа ќе биде единствена партија во светот која има благонаклон однос кон ЛГБТ заедницата и ќе биде единствена партија во светот која ќе гласа против почеток на преговори со Европската Унија. Ниту една партија либерална во светот која е така беневолентна, подури кон можноста во некој идно време представник на ЛГБТ заедницата да биде нивни лидер, ќе биде единствена партија која ќе гласа за некаква стратегија на рублја патриоти, а не за стратегија на Брисел. Повторно ли ќе треба дој холандскиот премиер да ги седне во 4 зида и да им каже како ќе завршат ако не гласат? Знаете, се уморивме ние веќе од тоа. Па ние не сме хендикепирани деца. Се извинувам кон луѓето што имат хендикепирани деца. Ние не сме инвалид држава или инвалид народ или лица со посебни потреби, па некој да доаѓа и постојано нешто да ни кажува. Да не пренесува преку улица. Да не можеме на семафор да видиме дали запалено зелено или црвено светло. Па се уморивме од таква некапацитетност. Мислам дека овој народ и не заслужува да има таква некапацитетна елита. Бидејќи таква некапацитетна елита во наредните 10 или 15 години ќе прави некапацитетна субстанца која ќе остане да живее во Република Македонија. Па на крај на денот ние нема да имаме електричари во Македонија. Ке немаме луѓе ако ни се расипи машината за перење кој ќе ја поправи. Ке немаме доктори. Џабе вие ќе купувате овие машини за кислород кој нема кој да ги стави, затоа ќе умират луѓе. Со некапацитетна елита функционира некапацитетен народ и некапацитетна држава. Џабе ќе решите сите можни проблеми ако не можете сами да функционирате, ако постојано ви треба бебиситерка од Вашингтон, од Лондон, од Брисел, од Париз или од Берлин. И затоа првата жена на Европската Унија вели дека Украина, вака разорена каква што е сега, е многу понапред во желбата да ги почне преговорите со Европската Унија во однос на најголем дел од балканските држави. Па има ли попонижувачка оценка и став од тој став на Ван дер Лајен? Па кога тоа јас го читав во австрийски весник, мислев дека е грешка, па 3 пати го препрочитав. Толку мизерно сум се чувствал после тоа прочитано интервју. После 30 години, една Украина кај што 1/3 или 1/4 од државата е разорена од руската агресија, е покапацитетна од поголем дел од државите на Балканот да ги почне преговорите со Европската Унија.
Точка, немаме шо повеќе да кажеме на таа тема. Читавте она изјава на Кирил Петков после падот на неговата влада. Дека неговата влада е соборена со помош на русите, читай Румен Радев, со помош на мафијата, читай Бојко Борисов и Пеевски од партијата на турците, и една келава глава која темнината говори како икона на злото, тој е Славе Трифунов. Со Румен Радев не сум се видел, со Бојко Борисов сум снимал 3 интервјуа и на почетокот на оваа анализа ви раскажав дел од тие интервјуа или ситуациите поврзани со тие интервјуа. И сум имал само една средба со Славе Трифунов, случајна средба во Златните песоци, хотел Адмирал. Сите кои биле во Златните песоци знаат каде се наоѓа хотел Адмирал. Тоа што имаше некои локални избори во Варна. Целата екипа на Славе Трифунов со 3 джипа дојдоа, паркираа пред хотелот и седна да пијат кафе. Во тој временски период и ТВ Нова и BTV ми вода некоја кампања во Бугарија, правеа одредени емисии, имаше одредени фотомонтажи, кај што сум ставена некоја WC шолја и велам да ви се во наводници С ерам на бугарските дипломи. И ме знаео тамо, и во Сиромахов кој го заменуваше Слави Трифунов и сега го заменува во шоуто на Слави, ме позна, седнавме, се напивме кафе. Траеше тоа некаде саат и 15 минути. Цело време Слави Трифунов не прозборен ни збор. И тоа се гледаше дека има контрола на сите тие 10-15 играчи тамо. Во најголем дел тоа се луѓе сега кои се во неговата партија. Одеднаш, додека се уште траеше во разговорот, рече, ајде ставајте, сите стана и замина. Така функционира партијата на Слави Трифунов. Слави Трифунов е веројатно најголемата грешка која ќе ја плати бугарскиот народ. И всушност таа длабока држава, гледате како ги троши сите тие играчи во Бугарија. И сите тие имаат одредена роља. Некаде пред 2 години беше пласирана одредена информација за конфликтот помеѓу Васил Бошков, черепот, најголемиот или најбогатиот бугарин, кој сега во некој екзил во Абу Даби во Арапските Емирати, и Слави Трифунов кој беа многу блиски. Каде што Слави Трифунов кога го напушта BTV и кога прави интернет телевизија му бара 1 милион евра месечно, за да може да ги брани неговите политички ставови, неговите политички интереси. 1 милион евра месечно чини проектот на Слави Трифунов. Проектот во Центар, кој е погледан, кој е почитан од проектот на Слави Трифунов, чини 3000 или 4000 евра месечно, кој во најголем дел се обезбедуваат преку реклами од сранство. Дали преку Google, дали преку YouTube, дали преку Facebook, не битно. Гледате, почитани гледачи како функционира длабоката држава. Јас сметам дека со таа длабока држава не треба да се пактира и ја плаќам цената за тоа, свесен, сметајќи дека слободата да функционирате нема цена. Дека таа слобода не треба да ја жртвувате или да ја трампате или да ја компензирате за било што друго. А Слави Трифунов ја наплаќа, ако не добил од Васил Бошков, добил од некој друг Васил Бошков 1 милион евра да му функционира системот. Погледнете колку е гледаноста на YouTube каналот на Слави Трифунов и погледнете колку е гледаноста на YouTube каналот на Васко Ефтов. Драматична разлика во моја корис. Успел тоа да го наплати, меѓутоа кога дојде време и кога требаше да се сруши договорот помеѓу Скопје и Софија, неговата министерка за надворишни работи се даде оставка и Слави Трифунов ја напушти владата. Така функционира тој систем, или како вели Кирил Петков, русите една келава глава и мафијата му ја сруши владата. Да, преведено тоа се вели или се нарекува длабоката држава Бугарија. Гледате, почитани гледачи, тој отворен Балкан, кој е сега етаблиран со кран на балканската политичка сцена, 2 звезди се Еди Рама и Александар Вучич. Еди Рама е представник, репрезент, фронтмен на албанскиот свет. Тамо влегува Албанија, тамо влегува Косово, која треба да стани потенцијална членка на Отворен Балкан и тоа да биде капиџикот на решавање на косовското прашање помеѓу Косово и помеѓу Србија и влегува Црна Гора со Дритана Базовиќ како во наводници албански премиер во српска Спарта. И српскиот свет кој го представува, кој го репрезентира Александар Вучич, тамо е Србија, тамо е Република Српска, преку Република Српска и контрола и Реджеп Тајип Ердоган на Босна и Херцеговина, и тамо сама се пика Република Македонија. Видите, ако сме ние паметни, како што не сме, ние со помош на албанскиот свет на Еди Рама и со помош на бугарскиот свет на Кирил Петков, допред една недела, требаше да парираме на српскиот свет. Бидејќи српскиот свет е всушност, не можам да речам најопасен, меѓутоа единствен процес и проект кој може да ја провалта Република Македонија.
Тие стравои дека ние ќе бидеме проголтени од албанците, или тие стравои дека ќе бидеме проголтени од бугарите, се адаптирани со војната 2001 година на Иранковниот договор и се адаптирани со бугарското вето. Единствена држава која знае да искористи југоносталгијата и таа седма Југословенска република која се уште не е пропадната е Белград и Србија, и тоа Александар Вучич го прави на најдобар можен начин. Ви треба вакцини? Еве ви вакцини. Ви треба жито? Еве ви жито. Додека бугарите ставаат вето на Македонија, Српската православна црква ја признава Македонската православна црква во наводници под уставното име. Оди се слика во Охрид Александар Вучич, Охрид кој бугарите сакаат да го претворат во бугарски град, во престолнина на бугарската црковна историја, и вели тука во Охрид е формирана кирилицата. Не е формирана во Охрид, меѓутоа за потребите и за политичкиот пиар тој праќа на таква порака која наидува на воодушевување кај македонскиот народ. Господин Ковачевски, ние треба да имаме одлични односи со Белград. Треба да им бидеме благодарни на признавањето на Српската православна црква. Треба да им бидеме благодарни на вакцините, на житото и на се она што прават. Но не мораме да водиме самостојна автохтона политика. Тоа го разбира Бојан Маричич. Затоа Бојан Маричич отиде во Подгорица да разговара со Дритана Базович, учествуваше на тој семинар, симпозиум или како се нарекува, работна конференција организирана од американската ИРИ, бидејќи точно ги разбира пораките на времето што треба да се прави. Зошто не отидовте во Киев, каде што отидоа Дритана Базович и Еди Рама? Па на тој начин покажувате дисконтинуитет со српскиот свет. Па читајте ја првата жена на Европската комисија, Ван дер Лајне, која ви вели Србија мора да одлучи кој пат ќе го фати, кон Москва или кон Брисел. Па што барате во прегратките на држава која не знае или треба допрва да одлучи кој пат да го фати? Москва или Брисел? Ние сме го одлучиле тоа со членството во НАТО. И само благодарејќи на ова рублја патриоти политика на ВМРО ДПМН сте се уште на власт. Бидејќи сите овие промашувања кои се направени изминатите 4 или 5 години, ќе ги казнеше македонскиот народ. Митингот во неделата покаже дека ВМРО ДПМН е бетонира на 300-320 гласови. Тоа што треба да го направи СДСМ е како да го зголеми својот коалицијски потенцијал, бидејќи нема да сака ни ДУИ да прави предизборна коалиција со вас, ако збирот на гласовите на СДСМ и на ДУИ е помало од збирот на гласовите на ВМРО ДПМН. Читав дека Ковачевски заедно со Еди Рама и со Александар Вучич размислуваа дали да се појават на денешната средба во Брисел. Па знаете ли дека бугарската политика ќе ве накитеше со злато како азербеџанска невеста ако го направевте тоа? Па таква инвестиција ќе беше тоа во бугарската политика дека Македонија не заслужува да биде дел на НАТО и на Европската унија. Па немаше да има поголем доказ со кој ќе мафташе Захариева, Андреј Ковачев или оној несреќен Џамбаски во Европарламентот, освен дека Македонија е српска губернија, зошто бидејќи не се појавила во Брисел. Оставете ги емоциите дома. Во политиката нема место за емоции, нема место за суета. Ке голтните суета и емоции и ке влечете, ке водите мудра, рационална политика, бидејќи за тоа сте избрани од македонскиот народ. Ова беше нашата вечерашна анализа. Во недела, втор дел на нашата анализа, ќе го анализираме Стево Пендаровски. Зошто никој не му пишува на македонскиот председател? Зошто Емануел Макрон им се јави на Румен Радев, на Кирил Петков и на Димитар Ковачевски таче, но не му се јави на Стево Пендаровски? Дали со своите изјави, настапи во медиумите, Стево Пендаровски станува сериозен безбедносен ризик за Република Македонија? Тоа ќе биде анализата во недела. Ако ви се допадне оваа емисија, ново дружење недела во 22 часот до недела во 22 часот, пријатно вечер Македонија, каде да си.